Pasiyiz gazi. Tamam. İyiymiş. Ne mi istiyorsun bize ben? Da. Kalkmaya düşer ha. Evet, definitiv ne titrağın of telefonu. Sen kendin mi varız? Kao ste pederi, dobro da dobite ovo novo video. Znači ja vam kao kažem, pederi mislim i na ženite, znači nemojte odmah da se ovakvo uvredjavate. Pa ženite ne bi trebalo da se uvredat od zborat pederi, ali jebe pošto ova video je objavljeno na 8. mart, kao ste pederki da ti imam. Pederki da ti imam. Evo to vas rekan 8. mart, što je praznik, što mene mi je sve jedno da li postoji, da li ne postoji. Ne nešto konkretno za 8. mart, ali ja uopšto sam takav kao, praznici. Znači ne opravamo za toga što je praznik, praznik 8. mart, tuku za toga što mi беше мерак на мајка ми да ја купам телефон. Да, валјда видовте по наслова дека на мајка ми купив телефон. Купив телефон. Кај е телефон? Кај е телефон? Кај е телефон? Кике! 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 Кај е телефон? Пошто мајка ми телефона е катастрофа, а мајка ми е замисли без не ја кажувам колку години. Стара е, пошто јас сум стар, јеби га. Али не е од тие стари жени кои што ги работат телефоните вака. Се снаоѓа, браво, свака и част. И затоа мислам дека пошто и е стварно мерак да има убав телефон и стално цело време шета, слика, прави срања, ја решив да изземам телефон сега, јеби га, толку ми беше буџетот, немав спонзор, изземав Samsung Galaxy A40. Мислам дека е добар телефон, ако не е добар телефон, јеби га, ке го користи како и да е. Кажу кажав, ја не поштем многу поклони за празници, али пошто мајка ми поштем поклони за празници, така да еве сега ќе дам поклон за празник. Затоа што мене пази, мене би е роден ден рецимо за 3 месеци и 10 дена од денеска пример, и мајка ми ќе дојде и ќе ми купи нешто, whatever, и ќе ми каже, еве Иван, ова нека ти биде за роден ден, тоа мене роден денот. За 2 години ми е роден ден. Али еве пошто она ги обожава тие ствари, така ќе и направам и на неа да види како е. Имаше викнато со Кикен Ручек и се најави вчера дека ќе идеме дефинитивно. Нема врска, значи ќе дојдеме утре, ќе се чуеме, а ете, еден и пол, два, кога и да се вратиш, ќе ти дојдеме. Али ако вики евентуално се плаши што нема потреба, значи во никој случај да не се секира да камене да 5 сата, 6 ќе биде затоа од 9 поминати. А ако сака нека сега докторка ја вече, затоа што јас и комперот и морковот. Океј, океј. Ете така, хајде. Хајде, се гледаме утре, чао, чао. Еве едно кратко долче кој идев да го купувам телефонот ако ви интересира. А ова е претходниот ден од тоа што го гледавте до сега и јас сум многу возбуден, пошто на мама ќе купувам телефон. Сакам на мама да ја купувам подароци, никад не сум знаел што да ја купувам на мама. Океј, сум знаел, сум имал пари во животот. Аве Иван, што мислиш, мајка ти повеќе ќе се израдува на овој поклон или на честитка за 8 март што си ја направил во второ одделение? На кило компири. Не знам, валјда подеднакво, ќе се израдува. Тогаш сум ми правил онакви бојенки со онака само ќе нашли кам боја, не знам, зелена. Као. Среќен 8 март. Ова е мајко цвет. Тогаш се израдувала на тоа што сум мислел на неа, сега ќе се израдува за тоа што екшели ќе дам нешто што ќе користи. Што сака да го има? Што е потребно? Што е пот, е. Се гледам во рефлексијата на другата кола пред нас. Денес ме ние. Оди напред, оди напред. Инако денеска е денот кога вчера се објави дека има корона во Македонија. Јас се земав и маска, ама не знам ке овие маски работат за корона. Па не знам баш. Овие ги земав тогаш за загаден воздух и ме зајаба воздухот, не беше толку загаден. Оваа година бе, викам за џабе купив маски. И сега не знам да не испаднам глупа кога носам ова за против корона. Сабајле се разбудив со кивање, со затнат нос и моментално тука осеќам синуси, може да и вие осеќате дека зборам како глуп. Ако умрам набрзо, знаете дека нешто се случува. Не правам никакви jokes. Јас се плашам и сите ми викаат не треба се плашиш, така да не се плашете. Само мијте раце, само не допирајте очи и нос додека сте надвор. И не кашлајте, кивајте така. Шпляс! Кај вози овој без мене? Глупа е, остај го. Силата е у младите ташаци, бе! Да, тука, кике, тука. Шо не возев ја? Као, не го правите ова, шо ја го правам моментов, не се пипкајте, мијте раце. Не знам, ако треба да фатите корона, ќе фатите се и беш мотер. И плашете се, пошто стравот лузијата го чува. Дојавме до делот кеша, не знам, паралелно се паркирам и нормално побрам помош од пријател. Ајде, пријателе, помогни ми. Не заборавам, Дуксеров е најачи Дуксер, мало нан демо. Да следите ги на Инстаграм, стварно много јаки Дуксери, вид. Много јаки Дуксери, фала ви на поклончето. Не кажуваме, од каде ако ќе ме спонзорираат, тогаш ќе ја тргнам ракава од тука. Тогаш ќе ја тргнам ракава, ќе ме спонзорираат, бички.
имаш во ръка? Имаме телефонот и идеме сега се враќаме на утре. И ще идеме да го даваме телефонот. Си слушав коса, педери, си го заглевче. Аааа, чешелот! Како е возможно? Јас што ќе правам? Ќе ја пренкнам мајка ми дека нејзиниот телефон се расипа или дека јас си го расипав некако и ќе го дадам новиот телефон. А јас да ти кажам, се живо, за да не ми се оптеритува мобилниот, се живо препрвам, ова ми се во лаптопот. А телефон имаш нешто? А ја имам во телефон многу малко, имам 2-3 останати, а имам тостирано. Може да си ги видам? Може, како не можеш, иде ти. Ја па гравчето го слика. Е, да, гравчето. Е, па може да го донесеш умеѓу време гравчето. Е, гравчето. Ја па не, нема. А, овие што ти се, а овие од вамо, кај шо беше? Ей, ти ги немаме гледано. Да. Нема, мишо. И тоа го префрли? Нема, све ми е префрлено. Сакате да ви отворам на лаптоп да си изнагледате? Чекай гравчето да го видам. Ајде, еве, ќе ти го пратам гравчето, фала Богу, да не ми е. Ај, еве ви ова го сочував, еве го. Ај, а вас ве, што ве превземав, две слики ми остана. Што ве превземав, кој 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 кој? Аа, да, да, овие шо ги обидам. Ете, тие две, заедно во албумчето, да. Да. Ама многу сте убави. Еве, ова трилече прави вчера. А, и трилече имаш? Доказно прави трилече. А, сега ќе ви го пуштам лаптопот и дојде видиш како калавче сум купила. Ајде. Смеете, не, ајде. А тоа јас сум неживеано дете. Срце. А тоа е неживеано. Волам ми се изгаси. Како ти се изгаси? Како ти се изгаси? Е, тука си стиснал сега. Не, бля. Чекай. Да, бе, да, еве, вака се држи го подолго. И сега ќе се ресетира. Ама се изгаси. Буквално кога само што не изгаси сега со графчето гледав. Не се секира. Не се изгаси. Тоа сади. Тен ти ми. Еве сега ќе. Баш. Да, дирни. Сега само да се пушти оваклото. Еле. Па се изгаси. Дури душичка. Зошто се изгаси? Па се изгаси. Ама. И нешто. Не, мислам за мизера. Да. Колку му е душата, а? Тебе дефинитивно ти треба нов телефон. Не можам да се откажам од ова и ти кажав зошто. Затоа што ако, например, еве се јас зборам со тебе на телефон, а не сум ти го снимила името. Одма на повикот се враќам и пишува креирај контакт. Ете да се палим. Че, остај го сега, јас ке си го направам. Да, добро, добро, окей. Па ке видиме ова, а морам на преку мобилниот да пуштам интернет. А, не, сликите без интернет. Да, сликите ти се во кутија. Дојде, дојде. Сакате прво салатка да си каснете. Не, ајде да ги видиме. Ајде, може, може, може. Иван Кика регистрација. Ој, еве ги. Да бе, тие уствари со твоите ја одке мајка ми. Еве, све живо имам тука снимка. Готово. Чекај, можам дури да ви го зголема. Живеј ви ги сите. Да, добро. Чекај сега. Ај баш да видам јас. Умирате да не. Чекај малце умирате. Чекај. Секунда умирате. Срце. Да не електро. Умирате. Сега нас ме марите. А што е ова? Зошто си ми го? Расипам ти. Па срам ми е. Па ми срам. Ова ми е непријатно. Миле, па Кика. Па срам да ви е. Зашто бе вака се правиле? Зашто бе вака? Зашто ти треба нов телефон? Да. Со поубава камера пуст. Да, знаеш како слика овој? Да се знаеш да се изнасликаш. Рука жива. Без обзо? Не треба. Ми е непријатно. Како ме изненадиш, Лиле. Вакво изнадоје и като жива со мео. Ти ми изненади. Срце. Само чекай да се разбереме на телефонот, не ти е расипан напърно во гаса. Да. Се смъркавам. Плачам. Али да, ти е новија телефон, мамо се здраве, јас ја користиш. Фала, здрави живи, фала. Ти ми е страх да го користам, леле, колко е убав. Леле. Имаш понјач, имаш слушалки. Розе го бара. Имаш гаранција две години, имаш две камери назад. Тако... На спалнава да одговара. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Може вака. Не. Така, ова ти е за 8 март поклон, да знаеш. Добро. Ова на 8 март поклон. Ништо ми ше не барам. Да. А планираш да барам? Па едно цве
веќе пичкамо матер, не ти е срам. Иначе дојме тука на кравче, тогава можеме сега да идеме да го јадеме второто најубаво кравче у свет, сега извини. Извини, второто најубаво кравче у свет. Не си ти битен, сега телефон е битен. Ќе да, готово ши. Да си идеме, кике, што курна ти, ама? Па доста е, мисијата е завршена. Ајде си идеме. Ајде, чао. Значи не им било да сликите? Не. Не им било да сликите? Абсолютно не. Како ме се имам? Да. Гаранци, едно, друго, слари, све комплет. Зошто прво те си изложили на тога трошок? Зашто си мајка? Ама тоа е многу скапо. Не е скапо. Скапо е затоа што... Не е скапо од ефтините, ви живе. Кој од ефтините? Најефтините ги гледа без скапи. Сларна, иначе имаш и од 20, и од 30, па минус 7. Тие ништо не ти даваат за без пари. И ништо не ти даваат за без пари. Ти ја си платиш, стариот телефон можеш да го продадеш, ако сакаш. Слободно. Земиш ја дарчеш. Ајде грабчето каде? Ајде грабчето. Еве го грабчето. Ајде грабчето. Мобилен добиш за радост. Покрај розева детска и мобилен розев. И сега има и розево грабче. Дали е со кубасици? Да. Во петок? Леле. Па то треба да се пости во петок. Не прашам го нешто фали. Ти ни фалиш? Дали ти мамо? Срцки. А зашо дали ке знам да го ракам вероватно? На дедо му дал вајов телефон. Коска, гајле нема го работи. Ти да не можеш? Да, бе. Ајде мамо да го направиме првото селфи со телефонот нов, може? Ајде, ајде. Полека. Смас монг. Туша, бе, стара, устаре ми ше си, како спорам, како баба стара. Леле! Е, шо е тестатура? Македонски? Каде ако има? На Ф да барам, на С да барам, северна, на македонски! На кирилица, папа! И тоа на кирилица? Да одиме! Леле! Много! Ајде, првото селфи да го направиме! Леле, па на какво е црло? Леле, много сум грда. Еве го првото селфи моја и на мама со нејзините. Второто е не лежи. Доста, не се беше. Не, второто е тоа, првото е грда. Тоа беше пробно селфи. Да, да, да. Еве го првото селфи. Много сте сладки. Овели, мамо се здраве, се го користиш. И ти за вас срцензи. Срцензи ни здави на слика. Чао, мамо, дека да го слушам. Чао, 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 чао. Чао, пак да дойдете со Ики, като ме снимаш. Чао, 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 чао. Деца мои мили. Пипиня на мама. Коли ми пипиня? Иди, игри си се, айде. Айде, мама, да играе. Да, да, да. Деца ти на работа. Баш. Ево, педери, тоа беше денешното видео, се надам дека ви се допадна. Денеска е 8 март, не заборавајте да им честитате 8 март на вашите мајки, баби, сестри, свекрви, цимерки, јатерви, балдаски. Колко и да ви звучи абсурдно као празник, значи не ме осудувајте мене што ми звучи абсурдно као празник, сите празници за мене се абсурдни, али на некој друг може му значи така да, зашто да не израдувате некако и веќе имате таа можност, али најбитно се, сагајте си ги мајките, пошто да знаете дека они вас ве сакаат, не ви викам значи да го посветувате цело време, фали заслужуваат да бидат почитувани за тоа што се мајки. Јас сум човек кој што не врши никакви предрасуди, али мора да признаеме сите дека енергијата која што постои помеѓу мајката и детето не може да се спореди со никоја друга. Не знам, наставно на различен начин се сакаат мајките, на многу поразличен начин од тоа што се сакаат другите луѓе. Сите што имате мајки, радувајте се што имате мајка, пошто тоа е стварно, стварно големо богатство да се има. И ценете го друго имате, сериозно. Не знам како да се одложам на мајка ми, да се што направила за мене у животот. Мислам, не дека единствениот човек кој што направила нешто за мене, ама ете така, денеска одлучив да го посветам ова видео на неа. И се надам дека ќе успеам да мотивирам да се исакате мајките, пошто стварно е многу битно да се исакате мајките. Се надам дека ви се допадна видео, кога ви се допадна оставите ми лайк, стиснете ми субскрајб на каналот, стиснете го звончето за да добивате нотификации, па ќе ставам ново видео, не заборавајте дека секоја сабота ставам ново видео од вашиот омилен сериал, на мој начин. Не знам што мислите за тој сериал, али боли кур што мислите за тој сериал, да ви кажам искрено, мене ми е јак, си го правам за мене. Така да се гледаме у наредно видео, може да наредното видео многу е веројатно дека ќе биде на мој начин, пошто на тоа се фокусирам овој период. Се гледаме за брзо, педери, чао, чао.